Компјутерот на независното судство по случаен избор сите предмети за најпристрасните телевизии ги дели кај исти судики. Електронски систем на распределба на предметите е буквално невозможно за една иста телевизија сите предмети да бидат насочени кон еден ист судија. А судиките редовно пресекуваат во прилог на тие телевизии. Врховен го урниса судскиот систем со укинувањето на притворот за Сеат Кочан, вели авторката на Законот за кривична постапка. Треба поголема одговорност за судиите од Врховниот суд. Не само разрешување поради нестручно и несовесно работење, бидејќи овдека имаме, би рекла ја, навлегување во битие на кривично дело злоупотреба на службена положба и овластување. Владата на Република Македонија предлага по итна постапка да се донесе одлука за подигање на меморијален споменик на Тодор Проески во Крушево. Предлогот ви е доставен. Констатирам дека предлогот на владата е усвоен. Оттогаш помина речиси една деценија, а Тоше сѐ уште почива во гроб на кој нема ниту плоча, ограден со пластика. Пластика за овај големина од човек не е во ред. Нека им служи на чест ако не го направат гробот. Бети? А? Овие Тоше семејство против нас, што правиме? Најдобриот млад научник од Македонија се образува во Британија и Словенија, а работи на проект за вештачка интелигенција за една од најголемите кинески компании за телефони. Како мобилниот телефон би можел да препознае кога корисникот патува со кола, со воз, со автобус.